Почитувани граѓани, неодговорноста и лошото менаџирање со јавните претпријатија на кадрите на ВМРО-ДПМНЕ и Даниела Арсовска во Скопје во изминативе неколку месеци излегоа на виделина. Додека Арсовска троши 670.000 евра за партиски вработувања, во јавното претпријатие Лајка вработените со месеци немаат земено плата. Нема соодветни набавки на храна и медицински материјал кои веќе недостасуваат. Под знак прашање е функционирањето на Лајка. Само неколку улични кучиња се третирани во изминатиов период, што е премалку, а градот Скопје не прави ништо, освен што сака, и во ова јавно претпријатие да вдоми партиски кадар. Работата на Лајка е клучна за хуман третман и згрижување на бездомните кучиња, а со овој начин на лошо управување тоа е загрозено. Проектот со кој Лајка ја доби својата вистинска функција е проект на претходниот градоначалник Петре Шилегов. Системско решение за хуман третман на уличните животни, со што започна да се решава деценискиот проблем со уличните кучиња во Скопје. Лајка не само што доби нов концепт и систем на работа, туку целосно нов, модерен објект, стационар по сите светски и европски стандарди. Со недомаќинско работење и лошо менаџирање за само неколку месеци се заканува враќање на старите проблеми со Вардариште, нехуман третман и повторно зголемување на уличните кучиња во градот. Како советници на СДСМ во Советот на град Скопје, бараме од Арсовска веднаш да ги исплати сите заостанати плати на вработените во Лајка, да се набави храна и медицински материјал и да се обезбеди нормално функционирање на стационарот. Ви благодарам.